Добро вечер, почитувани. Го следите централното издание на дневникот на Кадан. Садуваат најновите информации од регионот Македонија и светот. Се враќаме по најавите. Останете со нас. Државната изборна комисија ја продолжи седницата за разгледување на приговорите поднесени од политичките партии. Се менува водоводната мрежа на 7 улици во општина Велес. заврши изградбата на двојниот тениски терен во општина Неготино. Државната изборна комисија ја продолжи работата. Денеска одби два приговори на СДСМ, но го прифати приговорот на Беса. Дополнително само иницијативно, СДСМ денеска повлече два приговора. Диана Иванова попладне во ја следеше работата на ДИК. Државната изборна комисија денеска ја продолжи својата работа. Седницата ја овој пат беше отворена за јавноста. Се расправаше за преостанатите приговори на политичките партии, БЕСА и СДСМ и Коалицијата. Во текот на вчерашниот ден на седницата која траеше до раните утрински часови, Дик отфрли седум приговори на БЕСА. Едниот кој што беше во процедура, денеска доби епилог. По тој е усвоен со шест гласови за и три против. Со графолошко било утврдено дека подписот на Фатиме Сулеймани е фалсификуван, иако вчера членовите од избирачкиот одбор на местото каде што Сулеймани требало да гласа, изјавија дека при проверка со увеламбата биле констатирани траги од безбедностниот спреј. На ваквата разврска реагира од ВМРО ДПМН. Ова е изборниот инженеринг, за кој што предупредувавме како ВМРО ДПМН. Ова е сценариото на постизборен инженеринг, што треба да биде реализирано по нечија наредба. Членовите на ДИК, кои излегува надвор од своите надлежности, треба да размислат дали заради вакво сценарио се подготвени да испратат во затвор седом луѓе. Инако ДИК на вчерашната седница отфрли три приговори на СДСМ и коалицијата, еден на почетокот на денешната седница и уште еден во расправата по 18 часот. Два приговори само иницијативно, денеска повлече СДСМ. Останува комисијата, вечерва да расправа само по уште еден приговор од СДСМ и коалицијата. Очекувањата се дека ДИК работата ќе ја заврши пред полноќ, иако според законот, расправата по приговорите требаше да заврши вчера на полноќ. Политичките партии кои што се незадоволни од одлуките имаат право во рок 24 часа да поднесат тужби до Управниот суд, од каде пак имаат рок 48 часа да донесат одлука. И денеска пред градата каде што е сместена Државната изборна комисија се сопра по голема група на граѓани кои велат дека се тука со цел да побараат признавање на победата на ВМРО да помене и коалиционите партнери. Силвана Бонева, член на Државната изборна комисија по прифаќањето на приговорот на Беса дека некој гласал во име на Фатиме Сулеймани, рече дека така како човек не може да носи на душа седум луѓе кои неосновано се обвинуваат за изборни нерегуларности. Јас лично не можам да ги земам на душа пет членови на избирачкиот одбор да лежат во затвор заедно со председателот на општинската изборна комисија заради некој што направил измама на гласачкото место. И ако тргнавме веќе во постапката, ние со вештачења, значи треба да се продолжи да се утврди кој е тој што е злоупотребил личната карта на дотичната госпоѓа. Затоа ќе бидам против од сите елементи што ги искажав до сега, и заради тоа што немаше подпис на а, приговорот кој што се разгледа од Државната изборна комисија и заради де, дејанијата што беа превземени спротивно на изборниот законик, И спротивно на нашиот правилник да се бара две штачења, што ние немаме никаква закон, никаков законски основ за тоа, јас сум против да биде прифатен овој приговор на оваа политичка партија. Благодарам. Джес Бейли денес имал работна, работна посета со председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Во изјава за медиумите вели дека сати и Македонија се партнери и разговорот бил конструктивен, а најави вакви работни средби дека има и солидерите на политичките партии што освоија мандати на предвремените парламентарни избори. Uh, I just, uh... had a meeting uh, here with Mr. Gruevski. I appreciate the opportunity. to hear his views about the elections uh, and, and the way forward. Uh, as you know, the United States is a partner uh, of this country, so it was a, a, good, a good conversation. Uh, and uh, I will be holding uh, similar meetings with the, the other leaders whose parties won uh, mandates in this election. Обштина Велес започна да врши замена на старите салонитни цевки со азбест од водоводната мрежа со нови. Проектот кој е финансиран преку Европската инвестициона банка опфаќа 7 улици во градот. Деталите во продолжение. Се водоводната мрежа на 7 улици во општина Велес. Старите и дотраени салонитни цевки заменети са со нови азбестни. Градежните активности ги врши јавното комунално предпријатие Дервен, а проектот е финансиран од Европската инвестициона банка во вредност од 9 милиони денари. Се работи за продолжување на поставувањето на водоводните линии на изнашиот град негде во изминативе 3,5 години, заклучно со овие 3 километри имаме поставено повеќе од на 2, 27 километри, од повеќе од 27 милиони водоводни линии на изнашиот град. Менувањето на водоводната линија ќе придонесе за подобрување на комуналната инфраструктура во градот. По замената на главната водоводна линија ќе следи приклучоци кон домовите, изјави Чадиев. По завршувањето на приклучоците ќе пристапиме кон реконструкција и на самите улици, односно она што е отворено ќе биде затворено, за да можат улиците да бидат комплетно санирани токму како што е планирано. Сето ова ќе работиме заедно со во со соработка со јавното комунално предпријатие Дервен и дефинитивно на целиот овој потек од 3 км ќе немаме повеќе дефекти бидејќи они се дадени како најприоритетни улици каде што често пати има големи дефекти. Новите водоводни полиетиленски цевки ќе бидат поставени долш улиците Васил Главинов, Партенија Зогравски, Мицко Козар, Тито Вужичка, Игманска, Киро Кючук и Гемиджиска, каде честите дефекти на овие улици повеќе ќе бидат минато. Локалната самуправа на Обштина Велес реализира проекти што се во интерес на сите граѓани со цел подобрување на условите за живеење. заврши изградбата на двојниот тениски терен во општина Неготина. Станува збор за игралишта на кое се ноѓа два тениски терени изградени на тврда подлога по сите европски стандарди. Од сега сите љубители на тенисот ќе можат бесплатно да тренираат на овие игралишта. Комплетно нови тениски игралишта доби Обштина Неготино. Станува збор за игралиште на кое се наоѓаат два тениски терени изградени на тврда подлога по сите европски стандарди. Тениските терени се наоѓаат во населбата Саат Кула, веднаш до постоечкото мултифункционално игралиште и комплетно реконструираниот забавен парк. Новото игралиште го посети градоначалникот Ванчо Апостолов. За неполни два месеца заврши изградбата на тениските терени на тврда подлука во Обшина Неготино, поточно во населбата Саат Кула, во град Неготино. И еве, сега се наводжаме на финална состојба, каде што комплетно целата опрема е поставена, игралиштата се оградени. Почнавме нормално од првата фаза, кога најпрво се порамнуваше теренот, па потоа специјален асфалт се стави и специјална акрилна подлога која е карактеристична за овие модерни тениски тениски терени кои се направени по европски стандарди. Проектот се реализира во соработка со Агенцијата за млади и спорт на Република Македонија, а вредноста на работите изнесуваат 9 милиони и 200 денари. Сите љубители на тенисот кои сакаат да спортуваат и тренираат, можат слободно да се обратат до локалната самоуправа за да добијат бесплатен термин за ова игралиште, потенцираше Апостолов. Сите граѓани на општина Неготино покрај а повеќе наменското игралиште кое е направено на во населбата Садкова покрај сите спортски терени како и тениски терени доле во спортско рекреативниот центар младост. таму имаме игралиште за кошарка фудбал има исто така модерни игралишта за тенис но тоа се на земјена подлога сега че можат сите да се рекреираат или професионално да се занимават баш на ова тврда подлога која што во моментот е завршена. Со изградба на двојниот тениски терен се заокружува проектот за изградба на спортско-рекреативен простор во населбата Саат Кула, кој сега представува пријатно катче за одмор и релаксација на повеќе генерации граѓани на неготино. Директорот на Агенцијата за катастар на недвижности Славче Трпески апелира граѓаните и компаниите до крајот на месецов да поднесат барање за изготвување елаборати за легализација на бесправно изградените објекти до властените геодетски компании и најавува дека ќе поднесат барање за продолжување на рокот за изработка на елаборатите. Да се запази рокот и до крајот на годината граѓаните и компаниите кои што имаат поднесено до локалните самуправи барање за легализација на бесправно изградени објекти до геодетските компании да поднесат барања за изработка на елаборати. Ова денеска го побара директорот на Агенцијата за катастри и недвижности. Апелот е граѓаните и компаниите да си поднесат барање за изготвување за геодетски лаборат, заклучно со 31.12. оваа година, а Агенцијата за катастрофа на движности во соработка со Комората ќе бара да се продолжи рокот во кој што геодетските компании ќе можат да ги изготват овие елаборати. Неофицијално бројката на елаборати која што треба да се изготви до 31. декември е 70.000. Според Трпески, Тоа тешко би можело да се случи и затоа вели дека ке бара продолжување на рокот до кога геодетските компанији ке треба да ги изготват елаборатите. На крајот на оваа година ке се направи еден пресек, ќе видиме точно колку геодетски елаборати треба да се, да се изготват и за колкав период ќе биде потребен за геодетските компанији тоа да го направат, па на тоа ќе бараме да се и продолжи рокот за изготвување на геодетски елаборати. До сега 167.897 објекти на ниво на држава се легализирани. Во Велес 5.120 објекти го променија статусот и од Дивоград би стана легални. Од страна на полициски службеници, вчера околу 4 часа и 40 минути кај клучката Демир Капија се откриени 11 мигранти од Пакистан и Сирија. Валентина Михайловска ги има деталите за ова. Откриени се 11 мигранти од Сирија и Пакистан од страна на полициски службеници кај Клучка Капиев вчера околу 4 часот и 40 минути. Полицајците се обиделе да запрат патничко моторно возило Ауди со скопски регистерски ознаки и патничко моторно возило БМВ со скопски регистерски ознаки кои не застанале. Аудито продолжило со движење на клучката неготино, додека БМВ-то застанало на околу 200 метри, додека возачот се дал во бегство. Полициските службеници во возилото откриле 11 лица мигранти, а по извршениот разговор со нив и подадени насоки од јавен обвинител, дел од лицата се вратени во Република Грција, додека останатите ќе бидат сместени во земјава информира Министерството за внатрешни работи, се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот. Раста бројот на напуштени миленичиња во Велас. Од Сдруженијето Гласот на животните велат дека секојдневно добиваат повици за повредени и напуштени животни. Причината за зголемување на бројот на бездомни животни е неконтролираното напуштање на домашните миленици. Ова го истакна Ивана Тончева, активист на Сдруженијето Гласот на животните. Се зголемува бројот на бездомни животни. Од Сдруженијето Гласот на животните велат дека се добиваат повици за повредени и напуштени животни. Неконтролираното напуштање на домашните миленици, Ивана Тончева вели дека е причина за зголемување на бројот на бездомни животни низ Велешките улици. И покрај тоа што постои закон за благосостој и заштита на животните, никој не почитува. Значи, во законот стои дека е казниво да се напуштаат милениците и дури и луѓето што треба да го спроведат овој закон, не го знаат и не го почитуваат. Значи, бројката не се ствара од веќе напуштените миленици. Туку се ствара од луѓето што постојано даваат нови, значи нови животни на улиците кои не се стерилизирани постојано се размножуваат. Акција за вдомување на миленици е една од традиционалните активности на ова здружение. Тончова вели дека на овој начин голем бројот милениците кои останале без дом се вдомуваат. Та апелира до граѓаните да се однесуваат похумано, бидејќи малтретирањето на напуштените животни е казниво со закон. Некои ги му третираат, сакаат да им мислат дека на тој начин ќе орешат проблемот, не сваќаат дека они ствараат уште поголем проблем. 90% од животните кои се на улица биле нечи домашни миленици. Значи, тие се најчесто дресирани животни кои не напаѓаат. Нели, на жалост може да се случи некој е да напане ако пред тоа било претепано и третирано од луѓето. За да обезбедат финансиски средства за реализација на што повеќе настани за сгрижување на бездомните животни, од Сдруженијето велат дека рачно изработуваат производи кои подоцна ги продаваат. Банките не најавуваат поефтинување на кредитите по намалувањето на основаната камата. Македонија го привзема председавањето со Јадранската повелба. Вестите од Македонија во продолжение. Политичката криза е причина што во третиот квартал Народна банка на Република Македонија забележи раст на повлекувањето на депозитите, и кај заштедите на фирмите и кај настанолието, и во денари и во депозити. Покрај тоа што се стабилизираа очекувањата на економските субјекти, што позитивно влијаа и на банкарското работење во целина. Растот на ликвидните средства на банките од 5,5% од третиот квартал покажува дека ризиците се намалиле и овозможува целосно обновување на ликвидните средства, кои претходно се употребени за намалување на последиците од кризата на станата по одливот на депозитите. Народната банка на Република Македонија донесе одлука за намалување на референтната камата за 0,25%, за каматата на благајничките записи да изнесува 3,75%. Банкарите не очекуваат по малата стапка на референтната камата да влие на каматната политика, со оглед на фактот дека корекции немало ни предходно кога каматата била зголемена. И покрај турбуленциите во секторот, банките покажуваат зголемени добивки во однос на лани. Хрватска заврши со многу успешно преседавање на американско-јадранската повелба и Македонија ќе го следи истиот пат. Ова го истакна вице-премиерот и министр за надворешни работи Никола Поповски на министерскиот состанок во Загреб, на кој Македонија го презаде преседавањето со повелбата од Хрватска. Поповски истакна дека Македонија како преседавач на прво место ќе ги стави односите со соседите и ќе се обиде да ја зацврсти регионалната соработка во однос на безбедноста и перспективата за заедна заеднички просперитет. Шефот на македонската дипломатија истакна и дека оваа регионална соработка може да придонесе за членството на земјава во ЕУ и НАТО, а афганистанската мисија, каде сите заедно смело придонесуваат и сите проекти за заедничка одбрана, ке бидат додата на што повеќе ке ги приближи земјите од американско-јадранската повелба. Министерот Попоски истакна и дека Хрватска ке биде контакт амбасада за влез во НАТО за Македонија, за време на 2017 година, што е уште еден аспект на силната врска и соработка што ја гради овој регион. Сириски извори тврдат дека евакуацијата на населението во Алепо е прекината од како бунтовниците не почитувале делови од договорот и пукале врз автобуси што го напуштиле градот. Прекинувањето на операцијата се случува во момент на експлозија во областа од каде се евакуираат цивилите и бунтовниците. Во изминатите 24 часа повеќе од 8 000 000 цивили и бунтовници се евакуирани од источниот дел на Алепо. Во продолжение останатите вести од светот. 12 годишно момче германец со ирачко потекло планирал бомбашки напад на божиќен Саем Лудвик Шафен во Германија. Момчето се обидело на два пати да го изведе нападот, но експлозивната направа не се активирала ниту првиот пат, ниту на 5. декември, кога оставениот ранец бил забележан од минувач. Полицијата набрзо го пронашла извршителот, но немало истрага заради германските закони, кои не го дозволуваат тоа за деца под 14 годишна возраст. Обвинителството презело безбедностни мерки и постои сомнение дека детето одржува интензивни контакти со припадни противниците на така наречената исламска држава, која преку интернет платформа му испратила упатства за напади. Јавната расправа за бегалците и безбедноста се заостри од е откриено дека осомничен засилувана и убиена 19 годишна девојка во Фрайбург е малолетен бегалец од Афганистан. Внимание на јавноста привлече и случајот на двојното силување во Бохум, за што е особничен ирачки бегалец. Илјада килограми марихуана заплени албанската полиција во три одделни акции во приморските градови Саранда, Валона и Скадар. Во акцијата спроведена на периферијата на Саранда, запленети се над 700 килограми марихуана, која била откриена во напуштен тунел кај местноста Трфостанца. Во акцијата е уапсен 20 годишен жител од селото Меток, а полицијата трага по неговиот наркопартнер 27 годишен жител на Саранда. Приведени се и 8 жени кои биле ангажирани за пакување на дрогата. Во акцијата на полицијата во Валона запленети се над 150 килограми марихуана, скриени во подрумски простории во гостителски објект на плажата Звернец. Уапсен е собственикот на хотелот, чи идентитет не се наведува. Во село во близина на Скадар запленети се околу 100 килограми марихуана во фаза на сушење во импровизирани колиби во планински предел. Кинеското министерство за заштита на животната средина побара од 23 градови во северниот дел од земјата, меѓу кои Пекинг, да прогласат црвено ниво на опасност, што е највисок степен на еколошка закана. Поради големото загадување на воздухот од почетокот на есента, портокалово ниво им беше укажано да прогласат локалните власти во девет градови во Кина. Црвено ниво на опасност се прогласува доколку количеството на тврдите честици во воздухот ја надмине 12-та или повеќе пати дозволената граница. Денеска имавме сонча во време со мала до облачност и студено. За време на викендот не очекува селично време, но со мал пораст на температурите. Да ги погледнеме деталите. благодарам на вниманието. Тука го означуваме крајот на дневникот. Имајте пријатна вечер со програмата на Кајадан.